Прилеп е бастион на македонштината, тоа сме го докажале многу пати досега, историјата го запишала Прилеп како град херој и град на непокорот, истакна на денешната пресконференција Горан Стојановски, член на Општинскиот комитет на оваа партија. Стојановски и со закана дека, како што рече, премиерот Зоран Заев и СДСМ се свесни дека скапо ќе ја платат измамата во врска со името. Сведоци сме дека Заев не смее да го употреби името Македонија во телевизиско интервју, а Локвенец и Сугарески се обидуваат да ги убедат Прилепчани дека ќе останат Македонци, иако изгласаа и договорија да ни ја сменат националноста во Северно Македонци. Тоа го гледа, тоа го чита секој човек од капитулантскиот договор кој го потпишаа. Господа од СДС, ви порачуваме. Прилеп и Прилепчани стојат цврсто во одбрана на уставното име на Република Македонија, а ВМРО-ДПМНЕ е столбот на непокорот. Нема да дозволиме со вакви манипулантски обиди преку учество во дебатни емисии и преку социјалните мрежи да ги понижувате Прилепчани и нашата историја. Стојановски од името на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ побара пратениците од СДСМ да им се извинеле на граѓаните на Прилеп.